Потрошувачот наведува дека производот го има купено преку интернет. Доколку закупениот производ, односно климата, поседува фискална сметка и поседува гарантен лист, тогаш гаранцијата секако трае додека е напишано. Дали станува збор за 2 години или подолга гаранција е дадена од производителот, тоа треба да се види на самата гаранција. Откако ќе пријави потрошувачот дека има недостаток, односно се расипал производот, во тој случај, согласно законот, сервисерот, овластен за поправка на производот, треба да дојде во рокот 30 дена. Потрошувачот наведува дека станува збор за 3 недели, значи има простор уште некој ден да дојде сервисерот. Доколку во рокот тие 30 дена не дојде, тогаш 31-виот ден има право да си бара од продавачот нов производ.